Добър ден! На овој видеочас ќе се запознаеме со хемиските симболи на хемиските елементи. Минатиот час зборувавме за атоми, за хемиски елементи. Што представува атомот? Едно мало подсетување. Атомот представува основна градбена чистичка на субстанците. Таа е сложено изграден, односно во нејзиниот состав кажавме дека има протони, неутрони и електрони. Како ги дефиниравме хемиските елементи? Ги дефиниравме како множество атоми со ист број протони. Зошто баш така ги дефиниравме? Бидејќи рековме дека протоните се една карактеристика или едно одбележе кое што е карактеристично за секој атом на хемискиот елемент, односно дека бројот на протони е типичен и карактеристичен за секој хемиски елемент. Не може да се сретнат два различни атоми од различни хемиски елементи кои што би имале ист број на протони. Инаку бројот на хемиските елементи изнесува 118, кои што се впишани во периодниот систем. Што се однесува до хемиските символи, односно оние ознаки со кои што се бележат самите хемиски елементи. Интересно е да спомнеме дека овие хемиски символи буквално не подсетуваат како букви во некоја азбука, кога се изучува некој странски јазик. Значи, самите хемичари имаат свој јазик и писмо со кој што комуницираат. Тоа е унифицирано. Тоа значи дека буквално низ цел свет, кајде и да одат хемичарите, водородот се бележи со хемискиот символ Х. Значи, секаде буквално се исти овие хемиски символи, односно ознаки. Инаку, бидејќи централно место во химијата заземаат субстанците, тие се изградени од елементи, нивните ознаки всушност представуваат азбуката на химијата. Значи, самите ознаки хемиски на хемиските елементи представуваат азбука на химијата. Именувањето на елементите, како и нивното означување, е направено на еден унифициран начин, кој што е предложен во почетокот на 19. век од страна на шведскиот хемичар Берцелиус, кој што дава предлог да се користат скратени ознаки кои се изведени од латинските имиња на хемиските елементи. Овде во продолжение може да погледнеме хемиски символи, односно ознаки за хемиските елементи кои се користеле во периодот на алхемијата и погледнете како го бележале златото, како го значувале железото, како го значувале среброто, понатаму цинкот, антимон, фосфорот, како го значувале. Значени се да ги спомнеме и овие символи кои ги користел Џон Далтон, затоа што овој научник се противел на идејата која што била предложена од страна на Берцелиус да се користат ознаки со букви. И затоа си ги користел овие ознаки, односно овие символи, еве златото како го обележал, платина, живата како ја обележувал, среброто и така натаму. Ако го погледнеме периодниот систем, односно таблицата на периодниот систем, ние може да забележиме во него, да ги забележиме хемиските символи, односно буквите, латинични букви, кои што всушност представуваат скратени ознаки за хемиските елементи изведени од нивните латински имиња. Овде га може да погледнеме неколку хемиски символи, например водород, кое што хемиски символ потекнува од латинското име за водород, хидрогениум, понатаму хемискиот символ за бакар, Цу, кој што потекнува од латинското име купрум, понатаму оксигениум, хемискиот символ за кислород, О, латинско име оксигениум, понатаму борум, значи латинското име за бор и хемискиот символ за бор, Б, понатаму железо, латинското име за железо е ферум, и првите две букви од латинското име Fe, натриум, Na и хемискиот символ или ознака за азотот, нитрогениум.
Во голем број случаи символот на елементот се означува со една голема буква и тоа е најчесто првата буква од неговото латинско име, на пример хидрогениум, латинското име за водород е земена првата буква е Х, понатаму борум првата буква од латинското име за бор е во химискиот символ, карбониум латинското име за јаглерод, значи С е во химискиот символ, нитрогениум латинско име за азот, значи првата буква е земена оксигениум исто така латински име за кислород првата буква и хемискиот символ О. Меѓутоа често пати постојат случаи кога латинските имиња на два или на повеќе хемиски елементи започнуваат со иста буква. Е сега во тој случај се зема уште една буква од името, најчесто е тоа втората или нека друга буква од латинското име на хемискиот елемент. Еве да погледнеме неколку примери кои што започнуваат, чиј што име практично започнува на иста буква. Тоа се за латинските имиња за неон, натриум, никел и нобелиум и може да забележиме дека се земени првите букви за хемиски символи, односно скратени ознаки. Инаку што се однесува до имињата кои се доделувани на хемиските елементи, тие се доделени врз основа на некое својство кое што го има самиот хемиски елемент, врз основа на местото каде што е најден хемискиот елемент, во чест на некој научник или некое својство кое што го има едноставно самиот хемиски елемент, така се именувани. Како се читаат хемиските символи, тоа е едно нешто што мора да обрнеме многу внимание, значи да знаеме дека секоја буква се чита поотделно и тоа латинично, значи на латиница, бидејќи латиница ги пишуваме. И сега овдека може да видиме примери како треба и како не треба да се читаат хемиските символи. За хемискиот елемент берилиум имаме хемиски символ кој што нема да го прочитаме како Б, туку рековме буква по буква, тоа е погрешно читање, ќе ги прочитаме како БЕ, значи буква по буква. Понатаму имаме хемиски символ за жива, нема да ја прочитаме како ХГ, туку правилно ќе прочитаме, правилното читање е буква по буква ХГ. А понатаму имаме хемиски символ за калиум, нема да го прочитаме како К, правилно се чита, рековме на латиница К. А понатаму имаме хемиски символ за магнезиум, тука нема да го прочитаме МГ, туку правилното читање на овој хемиски символ, рековме буква по буква и тоа на латиница МГ, тоа е правилно читање на овој хемиски символ. И овде како уште неколку примери, на пример, хемискиот символ за натриум се чита Na, понатаму хемиски символ за бакар Cu, така и се чита Cu, хемиски символ за калциум Ca, хемиски символ за железо Fe, хемиски символ за бариум Ba. И сега една мала забава, односно малку да извежбаме за хемиските елементи, преку асоциации да погледнеме како поедноставно можеме да ги научиме хемиските символи, да погледнеме кои символи на хемиски елементи се искористени за да се добие една асоциација за еден спортист. Значи, телур, никел, сулфур и ербиум, меѓутоа на ги користиме латиничните букви, односно ознаките, хемиските символи за овие хемиски елементи. Те, ни, сер. Ако прочитаме, ќе добиеме те, ни, сер, и ево денисерот. А понатаму имаме на бор, едно растение. Хемискиот символ, односно името или хемискиот символ за овој хемиски елемент е Б. Понатаму имаме една скопска картичка, меѓутоа повеќе вакви скопски картички ќе се читаат како скопски, нели еднина скопска, повеќе се скопски. За да го добиеме овој збор, ние искористивме неколку хемиски символи на хемиски елементи и тоа сулфур, калиум, кислород, фосфор и јод. Сулфурот го искористивме два пати и калиум два пати. Понатаму овде имаме представено три
оси, за да го добиеме овој збор, ние ги скористивме хемиските символи од хемискиот елемент осмиум и јод, оси. Имаме представено една фотографија од ископ на јаглен. Ако во името на јагленот, значи ја пречкртаме буквата, последната буква Н, ќе ни останат буквите, петте букви јагле, на кои што би ги додале буквите од оваа фотографија, РОД, и ќе добиеме јагле род, значи хемискиот символ за јагле род е C и тој правилно се чита C. Овде имаме представено еден амблем, една ознака од еден суперхерој, значи супермен. Овој, ако сте го гледале, претпоставам дека сте го гледале овој култен филм, на планетата од која што доаѓа овој супер јунак се и минерали од оваа планета. Оваа планета се нарекува Криптон. Значи имаме хемиски елемент Криптон кој што се бележи со хемискиот символ КР и така се чита КР. Имаме представено тука една фотографија од балони кои што се исполнети со газ кој им овозможува да лебдат на овие балони. Тоа е хелиумот, хемискиот символ за овој хемиски елемент е HE, а читањето на овој хемиски символ, како што кажав, е буква по буква HE. И имаме овде на последниот слайд представено едни цевки кои што се користат во водоводчија, ова се водоводни цевки, ова е метал кој што се користи за изработка на овие водоводни цевки, еден метал кој што има многу голема тежина. На ова овдека фотографија како асоциација може оној веќе кој што има некакви допирни точки со риболов, да предпоставите дека станува збор за олово. Латинското име за олово е плумбум, од таму практично и символот ПБ за оловото, и така и се чита буква по буква ПБ. Ова е накратко за хемиски символи за кои што требаше нели во овој видеочас да позборуваме. Со овие асоциации нека ви бидат еден поттик да може полесно на еден забавен начин да ги научите хемиските символи, односно ознаките на хемиските елементи од периодниот систем. Ви благодарам за вниманието, до некоја следна средба.